Кажи, Митко, како се заљуби ти, брат, у хип-хопот? Преку хип-хоп колекцијата на мојот Вико, која што е поголема и има таков широк спектар од хип-хоп, джез, соул, па и нов фанк и нешто хип-хоп, барем она, Вико ми го викаше фанк тоа. Првото демо, после тоа ги снимивме Panther Fist, и вика која снимивме стиховна гимнастика. История. Стиховна гимнастика со личен ритм првиот тренинг кој го знае. Тие што го знаат, тие што не знаат ќе го проверат. Ќе го проверат, нека го проверат на интернет.